Добро вечер. Се надевам дека ве најдов во добро расположение, добро здравје и ќе ми дадете една секунда да проверам дали сме онлайн, да видам дали добро се слуша звукот. Да. Одлично. Одлично. Значи звукот се слуша добро. Си најдов микрофонче што овој ќе го одолови поблиску звукот и како по обичај почнуваме со една кратка музичка нумера додека се приберат луѓево, додека се собереме сите заедно, веќе сме 100 луѓе заедно. Сакам да ве поздравам сите, благодарам што се придруживте. Послушајте ја од Дивље јагоде, Турски марш, ја свири на гитара Сеат Желе Липовача, легенда на XU рок музика. Ме молам во меѓувреме, споделете го ова видео, односно ова обраќање. Имам вечер за вас интересни теми. И дозволете додека ја слушате Турски марш од Волфганг, Амадеус, Моцарт, преработена на електрична гитара. Звоните на телефон, затоа што ова беше некој зазвони на телефонот и ме прекина. Значи, уживајте во Турскиот марш. Тој треба да ве подсети и на тоа простори. Има сокриена порака. Дозволете додека да се присобереме сите некоја минута и да го споделам видеото на мојот профил. Дали се слуша музиката? Благодарам што се приклучивте. Благодарам што сте вечерва заедно со мене. Да продискутираме на неколку теми. Осетив потреба некои работи да ги издискутираме. Како што реков, можете да поставите прашања директно на мојот профил. Ќе се обидам да одговорам. Имам јас неколку теми кои што сакам со вас да ги подискутирам. Сакам неколку тези да ги споменам за прв пат и да видиме што можеме од тоа да направиме. Што треба да се прави за нашата патрија. Патрија е всушност татковина. Преведено. Значи, не беше случајна грешката, патрија или партија, но ќе дојдам до тоа. Она што е битно е дека денеска и вчера се дигна една голема галама за Ќулавкова. И гледам дека ја бранат проминентни професори од десницата. Таа била нели еминентен научник и сега била под напад на левицата. Само сакам да прашам дали заборавивте дека Ќулавкова е учесник во Шарената револуција. Шарената револуција беше алатката на Сорос, која што беше искористена за да се урне легитимната власт во Македонија на ВМРО-ДПМНЕ. Ќулавкова беше секојдневно во првите редови на Шарената револуција, која што ги уништуваше спомениците, ги вандализираше спомениците, државните институции и го фарбаше градот. Не ми е јасно како човек кој што беше во првите редови, што го сруши ВМРО-ДПМНЕ од легитимно добиени избори, значи на 11. декември 2016 година ВМРО-ДПМНЕ победи на изборите, меѓутоа под притисок на некои странски амбасади, како и алатките што беа користени шарените, меѓу кои и Ќулавкова, ВМРО-ДПМНЕ и волјата на македонскиот народ беа дезавоирани, односно беше направена влада малцинска која што не го одразува расположението на народот на минатите парламентарни избори. Сега тоа мене ме чуди како, само потврдете ми дали ме слушате добро, ме чуди како се заборави
како се заборави улогата на Ќулавкова и се леат крокодилски солзи кога ја напаѓа Хелсиншкиот комитет, кој што исто така политичка алатка под контрола на владата и на Сорос. А од оваа страна, едноставно падна у севдах да ја заштита Ќулавкова. Побогу луѓе од Белата палата, побогу, сетете се дека Ќулавкова вас ве однесе во опозиција. Беше активна секојдневно. И исто на тој твитер кој што сега нели се прави проблем околу нејзин твит, дека сеел раст на омраза. На тој твитер твиташе секојдневно против ВМРО-ДПМНЕ. Сега сакам да направам една паралела, ако дозволувате. Во моментов Америка гори, гори и Европа. Имаше насилни протести во Брисел, во Стокхолм, во Париз, во Лондон. Едноставно левичарите, левите заборавија на опасноста од корона, на социјалната дистанца и тоа во пресред на председателските избори во Америка. Не случајно, Джордж Флојд е искористен како контекст да се запали идеолошката војна и личната крстоносна војна, антикрстоносна би рекол, против Трамп. Не случајно затоа што ако се погледне досието на Джордж Флојд, тоа е нешто што медиумите не го спомнуваат. Човекот дента кога бил, кога беше несреќно убиен, и жалам за тоа што беше убиен, бил под дејство на најмалку два различити типови на дрога. Истиот човек кој што се воздигна како лик на отпорот против Трамп во цел свет е осудуван и лежал затвор за вооружена пљачка и така натаму. Затоа, без блатење на името на Джордж Флојд, сакам да ви кажам дека Джордж Флојд е само контекст. Поширокиот контекст, односно иницијална каписла. Контекстот е борбата против Трамп и тоа не случајно. Не случајно се појавија шарените. Тоа беше и паралелата што сакав да ја спомнам. Вчера беше вандализиран во Лондон споменикот на Черчил и тоа завчера беше годишнина од денот Д, односно десантот и искрцувањето, односно инвазијата на Нормандија. Со тоа левичарите, крајната левица, би рекол и фашистите, покажаа дека на некој начин нема ништо свето и дека се спремни во својата пресметка против Трамп да уништуваат. А се она што се случуваше во Скопје пред 3-4 години делува како генерална проба. Имено, ако се сеќавате Сржа Поповиќ и прирачникот за револуција, кои што беа спроведени во Македонија, во Скопје, во рушењето на легално избраната влада и поставениот поредок демократски, имаа свој правила, свој принципи и се од денешна перспектива делува дека тие всушност во Македонија правеле генерална проба. Затоа што сега во големите светски градови се уништуваат споменици, како што се уништуваат кај нас, се фарбаат улиците како што се фарбаат кај нас, а шарените под команда на Сорос го прават во Америка истото. Не ми верувате? Дозволете да ви прочитам еден твит на Джеймс Вудс, се разбира твита на англиски. Човеков го споменува Трамп и става видео. Джеймс Вудс е проминентен десничарски републикански поддржувач на Трамп. Има околу 2,5 милиони фоловери на Твитер и вели дека и го пушта видеото од Сорос, кое што едноставно го препознал, конечно го препознал како опасност. Опасноста е следна, дека Сорос дава изјава оти Трамп ќе исчезне оваа година. Се она што сега се случува низ улиците на Лондон, Вашингтон, Њујорк, LA, Париз, Стокхолм, ако сакате, Брисел, што е рамно на дивјаштво,
бидејќи битанги, пропалитети и криминалци кршат и ограбуваат дуќани, уништуваат легални бизнеси и насилнички дури и убиваат полицајци. Тоа е една агенда која што не е случајна. Против Трамп се води организиран, длабоко организиран, сеопфатен отпор. Ако се сеќавате, во февруари имаше импичмент обид да го симнат во Конгрес. Не успеа. Додека се занимаваа демократите со симнувањето во Конгрес, тој беше исто така под притисок. Трамп не успеа да одговорат добро на корона заканата и се дојде до бројки кои што се катастрофални. Над 110.000 починати во Америка, за кои што сега го обвинуваат Трамп. Кога ја затвори границата, која бараше затварање на границата кон Кина, го обвинуваа дека повлекува налудничави потези. Меѓутоа, потезите беа многу рационални и всушност не беше проблем ни затварањето на границата, нити се што он направи има нешто во позадина. Во позадината стои падот на кабал. Падот на кабал е нешто што го спомнувам повеќе пати во моите видео настапи. Тоа е едно видео кое што ќе го најдете на YouTube, се вика Пад кабале. YouTube агилно го руши на неколку дена и активисти на неколку дена го ставаат, го аплодираат повторно, го аплодираат затоа што мислат дека треба се види. Тоа е видео кое што трае 3 часа. И во тоа видео ќе видите дека всушност се разголува бруталното, левичарско, анархистичко и фашистичко владење, користење на власта од страна на неколку семејства во светот и неколку кралски семејства кои што се и надвор од Америка, поточно Британија и низ Европа. Демистификацијата оди до таму што новинарката која што е од Холандија прилично успешно ги открила работите што всушност се случува позади сцената. Трговија со органи, трговија со деца, проституција и подведување со проституција на малолетни деца, ритуали од сатанистички тип и така натаму и така натаму. Новинарката и сама вели во својата емисија, во своето видео, кое што трае 3 часа, дека замолува некои работи да се размислат, да не се отфрлат на прва, затоа што делуваат фантастични. И на вистина, јас на неколку луѓе што го предложив ова во Скопје, ми рекоа дека прво видеото им е многу долго, не може да го изгледат, или дека се скептични. За да го потврдам ова, а ова има врска и со Македонија, затоа што Сорос игра улога и таму, игра и тука, и овде на овие простори се зборуваше за детска проституција, за трафикинг на деца, односно исчезнување на деца. Знаете дека во Косово се спомнува жолтата куќа од каде што се вадат органи на луѓе, а за да извадите орган во приватна куќа, вие треба да го убиете тој човек и така натаму и така натаму. Тој и Карла Дел Понте го спомна хашката јавна обвинителка во својата книга, па гледате дека жената последните години исчезна. Затоа препорачувам, топло препорачувам да се изгледа тоа видео и тоа видео ги отвара перспективите и ги инволвира сите актери кои што се против Трамп. Нити мислам да го бранам Трамп, нити имам нешто што не си дозволувам некои работи да ми промакнат без да ги анализирам. Е сега, кога ќе го изгледате падот на кабалата, тие што имате Netflix, ќе обарате документарецот Джефри Епстин, Филти Рич или Джефри Епстин, покварено или прљаво богати. Не случајно го кажувам ова, затоа што овој документарец го работеше Netflix. Netflix е прилично близок до Клинтонови, Обамови и е левичарски. Меѓутоа, во тој Netflixов документарец од 4 епизоди се демистифицира, односно се потврдува оно што го гледавте или што ќе го гледате во падот на кабал. Односно се потврдува дека постои трафикинг, дечја проституција, дека постоело тоа острово, педофилско што го наречуваат, каде што Бил Клинтон бил повеќе од 20 пати, принцот Вилијамс, синот на кралицата, бил виден, за тоа постојат сведоци,
каде што се појавуваат жртви на таа малолетничка проституција, кои што нив отворено ги пријавуваат. Заради ова, Џефри Епстин, после долги години, беше затворен, меѓутоа во затворот мистериозно се обеси. Тоа ќе огледате во тој документарец и ќе ви стане всушност јасно дека ова глобален левичарски притисок е затоа што во моментот се случува пресметка за која што они сметаа дека е воопшто невозможна, пресметка против нив, пресметка која што ја води администрацијата и претежно најблиските луѓе на Трамп. Овие денови, денеска читав, Department of Justice или Министерството за правда на Америка побарало официјално како држава до држава од Британија да биде достапен принцот Вилијам, значи синот на британската кралица, да одговара за обвинувањата за педофилија и силување на малолетници во Америка. Ова е прилично голема вест и мислам дека тие ќе дозволат црнците и битангите и криминалците дури и да ги пуштат од затвори, да испокршат све по градовите, да се створи целосен хаос, за да се дојде до една слика дека Трамп треба да се симне. Оти ми се чини дека ако Трамп го симнат, тоа ќе се врати тој порадок каде што преку оние мистериозни мејлови на Хилари се нарачуваат непристојни дејства, блудни дејства за највисоките левичарски демократски политичари кои што дури седеле и во Белата куќа. Како е тоа поврзано со Македонија? Од вчера официјално против кандидат на Трамп е Бајден. Бајден му беше подпредседател на Обама и е многу близок до Клинтонови. Клинтонови и Бајден се всушност архитектите на прислушкувањето во Македонија и луѓе кои што всушност дадоа заштита на Верушевски компанија кои што подоцна ги појавија тие разговори кои што и го срушија ВМРО-ДПМНЕ или беа најголем дел од структурата, од елементите што го срушија ВМРО-ДПМНЕ. И да не се разбереме погрешно, криминалот што беше откриен, ако имало криминал, сметам дека треба да биде законски процесуиран. Меѓутоа, се она што се случи во периодот од 2012 до 2017 година иницира нивна директна вмешаност. Ја имам и еден разговор со Груевски каде што тој ми кажа за средбата со Хилари Клинтон, каде што бил однесен практично во Стејт департментот, а од оваа страна, од американската амбасада од Скопје, била направена депеша дека тој се сложува со промената на името. Кога дошол кога практично дошол во Вашингтон и кога сватил дека е наместен, прво лошо си поминале, а тогаш е даден сигнал на Deep State, на структурите кои што се под контрола на Department of Defense, DOD, на State Departmentот и на CIA, а под контрола на богатите семејства, меѓу кои Клинтонови и Обамови, да се направи рушење на легалната власт во Македонија. Практично, кандидирањето како против кандидат на Бајден за Македонија треба да биде сигнал дека се враќаат тие времиња. Јас би бил многу загрижен доколку Бајден биде изберен за иднината на Република Македонија. Затоа, сакав да го демистифицирам ова паѓање у несвест на луѓето од Белата палата кои што очигледно не разбираат од политика ни П, паѓањето во несвест за шарената Ќулавкова. Предходно беше апсолвирана и амнестирана и Гога Сорос, таа и носител на листа на Мицковски, велам на Мицковски, затоа што убеден сум длабоко дека членството на ВМРО-ДПМНЕ не ја поддржува Гога Сорос, која што беше министер во владата на Бранко Црвенковски, која што беше член на бордот на Сорос во Република Македонија. Значи, еден по еден ви ги амнестираат, идеолошката инстанца на ВМРО-ДПМНЕ се претопува од десничарска во центристичка, па забегува и на лево. Тоа за мене е неприфатливо. Еве ги дадов елементите, дел од елементите, зошто е тоа неприфатливо? Затоа што шарените
како што и дивеја во 2016, 15 и 17 во Македонија, така денеска дивеат во светот. Истото што го правеа во Македонија, сега се прави на глобално ниво. Една единствена цел, еден единствен таргет е Трамп. Мислам дека тоа треба да го имате на ум, кога ги гледате сигналите како и зошто работите се случуваат и во Македонија. Така што се надевам дека сум јасен. Ако имате прашања, поставете ми ги во видеото. Има 28 коментари. Сега ќе се обидам да ја поздравам, да го поздравам Спасо, Јанев, Дани, Софи. Само секунда да ги отворам повеќето коментари. Значи, сакам да ви се заблагодарам што сте со мене. Мислам дека првите две точки од денешното обраќање Ќулакова и Шарените ги расчистивме. Во меѓувреме, додека преминеме на третото формирање Патрија или Партија, дозволете да се заблагодарам на дечките од страницата Филип за Македонија. Тоа е една симпатична Facebook фан страна која што има 4000 лайкови или фоловери, која што имаше рич последниве месец дена до 110.000 луѓе. Значи, една страница која што ја водат мои симпатизери и соработници, со кои што ја воопшто не им се ни мешам што прават, но страница каде што можете да бидете информирани, каде што можете да ги видите сите овие видеа. Значи, сакам јавно да се заблагодарам на луѓето што ја водат таа страница, а вас да ве поканам да го направите тој лайк или фоллоу таму, ако ве интересираат овие содржини. Се разбира, ако се сложувате или не се сложувате за ова што го кажав за Ќулакова и за Шарените, можете да ми пишете на мене на профил или да пишете на таа фан страница. Некој ќе го прегледа тоа и ќе ми го соопшти и можеме да го адресираме во некој наредно видео. Митко Ризовски прашува, дали не има спас? Митко, ова е многу сериозно прашање. Јас сум загрижен за иднината на Македонија. Токму ова што сте го поставиле како прашање, Митко, мене и ме носи кон третиот контекст, формирање Патрија или формирање Партија. Патрија, и таа грешка, веројатно, случајно сум ја направил, меѓутоа ми дава добар контекст и намерно него поправив тоа во најавата. Патрија е татковина. Прашете се, имаме ли татковина? Имаме ли нешто од тоа што беше идеал во 91 година или идеал на Асномците 45 или на Илинденците 1903 година? Јас мислам дека не. Начинот на кој што беше брутално променет уставот минатата година во јануари, бришењето на македонците од преамбулата, бришењето на асномските принципи, нас не остава во состојба да немаме дури ни патрија, само што тоа од перспектива на денешниот ден е тешко да се гледа истовремено и од перспектива на историја. Значи, имаме проблем, ние сме под апартхејд. Најавата на Али Ахмети дека му треба премиер албанец, која што ја гура агресивно овие денови додека бевме затворени во карантин, и тоа со смислена пропаганда, доста добро обработена пропаганда и на социјалните мрежи, мене ми укажува дека влегуваме и во зона на апартхејд, кога малцинството и влада е врз мнозинството. Ке се сложите дека се ослободени од законски прогон, ниту еден член или функционер на ДУИ никогаш не одговарал во оваа држава или се нашол за решетки. И тоа како малцински партнери во владата. Замислете што би се случило ако имаат апсолутна контрола како премиер на влада и со вице-премиери под контрола на премиерот. Значи, навлегуваме во една зона каде што на нас ни треба патрија, а може би ни треба и партија. Неслучајно го кажав, благодарам Анастас Савески, ми изјавува поддршка,
еве сега ќе кажам како мислам дека треба да, да ја дадете поддршката. Прво, би сакал да ве прашам, има ли потреба од формирање на партија? Она што го гледаме дека десниот простор е запуштен, евакуиран од страна на ВМРО ДПМНЕ, односно Мицковски, упатени се кон центарот. Како што гледате, не зборуваат ништо за промената на името и промената на уставот. Како што гледате, веќе преспонсативме. Јас се извинувам, нешто имаше некаков проблем со интернетот. Тука сум, продолжувам. Ве молам, пишете ми дали ме слушате. Мене тука ми јавува дека 250 луѓе го пратат се уште во живо преносот. Само момент да слушнам дали се слуша добро. А, добро. Значи се слуша. Океј. Значи, сакам да ви кажам дека доаѓаме до момент каде што јас вас сакам да ве прашам дали има потреба од десничарска партија во Македонија. Затоа што нема десничарска партија. Веднаш да ви кажам, не мислам да правам партија. Јас мислам дека на Македонија треба десничарски колегиум. Што значи колегиум? Лично мислам дека треба да се соберат сите десничарски проминентни ликови, фигури, кои што треба да одговорат како понатаму со патрија. Не мислам дека треба да има десничарска партија со председателна партија, туку треба да има колегиум од 10, 15, 20, 30 луѓе, кои што би требало да одлучуваат со просто или двотретинско мнозинство за прашањата на десницата. Затоа што десницата во Македонија е во дефанзива, никој не ги брани интересите на македонскиот народ, никој не формира политички правец кој што ќе се грижи за потребите на, на мнозинството кое што полека влегува во фаза на апартхејд. Никој не зборува за нашата иднина, никој не ни кажува како понатака ќе се заштитат нашите интереси. Сите ни зборуваат за економија, сите ни зборуваат за тоа како ќе оделат државниот буџет, како ќе прават одредени вработувања, меѓутоа никој не зборува за тоа која е иднината на Македонија, која е иднината на уставот, ќе имаме ли ние држава како македонци каде што сме застапени, каде што не пишува, каде што имаме одредени права. Јас не сакам да бидам прво граѓанин, а после македонец. Сакам да бидам прво македонец, а после може да бидам граѓанин. Не нарушувам и не ми се проблематични права на никој, барам права за македонците. И затоа мислам дека треба да има една сериозна размисла, а и нека не се плашат од палатава. Значи, нити им правиме партија, нити мислам да станувам председател, нити некој ќе им поднесе листи. Зборувам на долги патеки, на долги стази. Потребен е десничарски колегиум, не председателна партија, не идолизирање, не правење на султанати, туку колегиум, тинк тенк, кој што ќе има партиски печат за да може да објави листи, кои што ќе објават програма која што би ги штитала правата на македонците, која што би ја интегрирала македонската емиграција рамноправно. Гледате дека се може денеска се направи со видеоповик. Дури на Viber може 20 луѓе во живо да се вклучат од 20 места на планетава. И сега е моментот да ја обединиме целата македонска емиграција, да се формира десничарска идеологија и да почне да се става на хартија. Ставањето на хартија на таа идеологија може да значи формирање на патрија. Да си ја формираме конечно татковината, да си ги побараме нашите права, да го ставиме тоа на хартија и да бараме свој политички израз. Да бараме луѓе кои што ќе не представуваат, при тоа пак кажувам, не мислам на себе, може да биде било кој, луѓе кои што ќе ги представуваат нашите потреби, нашите барања и нашите права како македонци и кои што ќе се спротивстават јавно
на нешто што се случува во Македонија, а тоа е мајоризација од страна на малцинство и вовет во апартхејд. Значи, кои што ќе ги претресат сите национални прашања, ќе ги утврдат во овие 30 години сите неправди кои што ни се нанесени и ќе понудат соодветен политички одговор. Не мора никогаш да бидат партија, меѓутоа мора да имаат пусул за да може да кандидираат листи. Исто така мислам дека тој колегиум треба да се залага за демократизација на политичкиот простор и да се залага за промена на изборниот модел. Во Македонија, политичката репрезентација е далеку од тоа како размислува народот. Еве како пример, истражувањето на ИРИ. Зајев има 8%, Мицковски има 7%, други Груевски има 2% и уште по 2% имаат Ахмети и уште не знам кој е таму села. Тоа се 20%. Тоа е, луѓе мои, една петина од населението. 80% се против овие истрошени ликови, ликови кои што на вас не ви даваат надеж. Нити во Македонија, нити надвор од Македонија. Замислете, 80% од испитаниците не нашле на анкета на ИРИ, а ИРИ е Меѓународен републикански институт и по дефолт, значи по својата основна матрица е поблизок до десницата, односно до ВМРО-ДПМНЕ во Македонија. Значи, 80% од луѓето не нашле свој политички израз во понуденото. Тоа се 4 петини. Значи, вие имате не само тортура и најава за тортура и апархијето страна на албанците, кои што не се ни една десетина, според испитаното, туку имате и 4 петини кои што не наоѓаат ни меѓу албанците, ни македонските поглавици свој политички израз. Нели е време тоа да го смениме? Значи, овие прашања ги поставам, верувам дека доста ќе го гледаат ова и подоцна, која нема да биде во живо. Пишете ми во инбокс на мојот профил или на Твитер, пишете ми на LinkedIn ако сакате или на фан страната Филип за Македонија. Таму мојот тим ќе ги прегледа прашањата, сите релевантни политички прашања кои што имаат тежина, може да бидат одговорени во некое наредно видео. Во меѓувреме размислете, десничарски колегиум, десен блок колегиум кој што ќе го поддржите вие, ако вас ви треба, тој може да се оформи. Колегиум кој што ќе почне да пишува десничарска, чиста, македонска идеологија, која што нема да биде насочена против другите народности и малцинства во државата, ама ќе ги запази и ќе се бори за правата на македонците и нема да дозволи воведување на апартхејд во Македонија и мајоризација од страна на политичка багра, на корумпирани политички елити или на албанското малцинство. Не знам дали можам да бидам појасен од ова. Права на сите, меѓутоа ако ќе застанат позади грбот, знамето и името на Република Македонија и се разбира ќе биде да бидеме сите еднакви. Во овој момент ние сме граѓани од втор ред, има за тоа редици и редици докази, ќе ги сообщуваме и во некоја наредна емисија. Не би сакал се разбира да бидам предолг. Сакам да ви благодарам на сите што вечерва бевте тука. Подсетувам уште еднаш, погледајте ги и другите видеа. Минатата недела зборував за Корона, Ахмети, Зајев и Мицковски. Тие се на фан страната Филип за Македонија. Пишете ми, бидете во контакт. Ќе видиме во наредниот период дали македонците само се активисти на Facebook или реално кога се нуди или се бара излез кој што е во правец на активизам и во реалниот живот, ќе дадете дел од својата енергија. Ако сте спремни да дадете дел од својата енергија, дајте да видиме што на вистина имаме како капацитет и да почнеме да правиме нешто. Добра ноќ на сите македонци и македонки во Македонија и на секаде ни светот. До некоја наредна прилика се гледаме.